Борис Пиров бил прв секретар на Президиумот на АСНМ и претседател на Народното собрание на Народна Република Македонија во периодот 1946-1947 година. Борис Пиров е роден на 22 септември 1897 година во село Брждани, Кичевска, во земјоделско и печалбарско семејство. Неговите татко и чичко биле селски војводи кои земале учество во македонското револуционерно ослободително движење. Првата политичка активност на Спиров била како член на ВМРО Обединета. Основното образование го завршил во своето родно село. Средното образование го започнал во Кичевската прогимназија, а го продолжил во Софија, каде работел и како сопственик на кафеана. По завршувањето на средното образование, се запишал на студии по медицина во Австрија. По извесен период се преселува во Лајпциг, Германија, каде и дипломирал. Со одбрана на докторска дисертација во областа на медицината се стекнал со титулата доктор на науки. По завршувањето на школувањето, се вработил како доктор во Плевенска, Бугарија, а потоа и отворил приватна медицинска ординација во Плевен. Во 1928 година станал член на Бугарската работничка партија, додека во 1931 година се зачленува во илегалната Комунистичка партија на Бугарија. Во партијата бил мошне активен, но поради неговите активности честопати бил затворан. По почетокот на Втората светска војна, Спиров останал во Бугарија и се вклучил како доброволец во бригадата Гоце Делчев во Софија, каде бил поставен за шеф на санитетската служба. По извесен период се префрла во Пехчево, каде ја врши истата работа. На првото заседание на АСНОМ учествува како народен пратеник од Кичевска, при што е поставен за прв секретар на Президиумот на АСНОМ. Во повоениот период извршувал повеќе функции, како член на извршниот одбор на Единствениот народно-ослободителен фронт, а бил и реизбран за прв секретар на Президиумот на Народното собрание по преименување на АСНОМ во Народното собрание. Во 1946 година Борис Спиров бил избран за министер за социјални грижи. Од крајот на 1946 година па се до 30 декември 1947 година, Борис Спиров ја извршува функцијата претседател на Народното собрание на Народна Република Македонија. Потоа ја вршил и функцијата прв потпретседател на Президиумот на Народното собрание, се до крајот на 1950 година, кога му завршил пратеничкиот мандат. Покрај неговата активност во политиката, Спиров дал свој придонес и во медицината, особено при формирањето на Медицинскиот факултет во Скопје, каде работел како професор и бил именуван за шеф на наставното одделение. Борис Спиров починал на 19 октомври 1974 година во Софија.